Dobar dan, poštovani gledači, pozdrav od stadiona Boris Trajkovski. Skopskata futbalska klasika ovde, Rabotnički Vardar 39. čin, najprivlečniji duel od ova 13. kola u prvata Makedonska liga. Komitete, neumorni повторно со својот клуб на секаде каде што игра Вардар, особено сега кога по нешто повеќе од деценија има шанса за титула. Но еве го сега шокот за нив. Еве го шокот за Вардар. Еден контранапад го завршува капитенот Борче Маневски. Немакен беше таму Заков. Санкционираше тоа судијата Борг од Малта. Лико. Бошковски. Ранджелович. Уфрлање кон Грозданович. Еве шанса за Вардар, меѓутоа не успеа до крај добро да исконтролира оваа топка. Един Скандерович, фудбалер од средниот ред, исто така млад, 17 годишен, 2 настапа има до сега. Еве сега, добра шанса за Тодоровски, оди сам Тодоровски на Појович, слободен е на спротивната страна Крсте Велковски, голема шанса за Работнички, брани Захов. Центар шут на Илиевски, стигнува топката до Лико. Лико, еве топка за Ранджелове, шанса, 1-1 Ивановски. Лико, Ранджелович и Ивановски. Префрлено веднаш во 67 го за Ивановски, испуштена топка за Ранджелович. Ранджелович, уште еднаш тој Ивановски, сам Ивановски, добар удар и 2-1. Оу, каков гол на Ивановски, 95-та минута од надпреварот. Префрлено веднаш во 67 го за Ивановски, испуштена топка за Ранджелович. Ранджелович, уште еднаш тој Ивановски, сам Ивановски, добар удар и 2-1. Оу, каков гол на Ивановски, 95-та минута од надпреварот. Фантастичен погодок на Филип Ивановски. Страшен гол, ова е награда за се она што Вардар го покажа во овој надпревар во ова дерби. За храброста што имаш и покрис клучувањето на Грозданович да нападне, да наметне иницијатива. Ова е веќе разлика во квалитет, а подарокот го добиваат од Филип Ивановски. Фантастичен погодок. На полувремето, значи се договоривме, знаеме дека ќе дое шанса наша дека треба константно да вршиме притисок на голот на Работнички, тоа се оствари во второто полувреме. Ги искористивме тие шанси кои што ни се укажа. Максимално дечките покажа карактер на овој надпревар и сосема заслужено победивме на крајот. Што понатаму? Понатаму следен надпревар. Значи овој заврши и одиме на следниот надпревар, веќе во среда на чега куп со 11 октомври и нормално продолжуваме овој во истри ритм. Фала, многу успех. Ивановски, навистина голем надпревар, имавте играч помалку, постигнавте два гола. Како го видовте и ова дерби? Па добро, дерби као дерби секоја се игра тврдо и прво повреме примивме го опет на наивна грешка што се вика. Меѓутоа најдовме сила да поправим играта во второто повреме и иако се игра помалку да имаме да победа. Како го коментирате составот на Работнички? Има играч повеќе, а има игра дефанзивно. Па добро, има резултат во тој момент, така да и ние не се предававме, ние не се повлековме, не го нападнавме со сите сили и тоа ни даја донес успех. Благодарам, успех. Имавте водство, имавте играч повеќе, што се случи со Работнички? Наместо да нападне, играше дефанзивно. Па добро, не би рекол дека игравме дефанзивно, едноставно на 1-0 имавме клучниот момент на утакмицата, според мене беше шансата на Велковски, кога излезе очи очи со голманот не реализираше и потоа од еден значи прекин Вардар успеа од еден отпадок да го израмни резултатот и пак ќе кажам, значи кај нашите играчи евидентно е дека тој не достига таа само доверба со оглед на резултатите што ги постигнавме последните утакмици и на крај ете Ивановски постигна за 2-1 гол, така да јас им честитам на Вардара, ние ќе гледаме нашите слабости да ги елиминираме што побрзо во понатамошниот дел од првенството.